Стопанската комора предупредува на можни малверзации во делот со субвенционираното зголемување на платите, предвидено со последниот пакет антикризни мерки. Дали во практика ова може да се случи денеска, беше прашан вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи. И јас воопшто во разговор со стопанските комори не сметам дека треба да стравуваме. Секој еден работодавац се бори за еден работник повеќе и секако било која помош која што доаѓа заедничка овде од владата, прожената рака од владата до работодавците за да дадат, да имаат можност да дадат повисоки плати, не треба да го гледаме како можност за одредена, не знам. Сепак има ли гаранција дека по завршувањето на предвидениот рок за субвенционирање, работодавачите нема да ги вратат платите назад? Јас сметам дека сите движења што се случуваат околу пазарот на труд и овозможувањето на подостоинствени плати за работниците, работодавците веќе го гледаат како еден од клучните предизвици во нивното делување. Јас верувам дека еднаш кога платите ќе отидат на повисоко ниво, многу е тешко да очекувате да се вратат на следното, на пониското ниво.